Μάρια, η Μπουέανοτ IQ Βίκε Βιγκινάεβιφ, η Βίκε Γκίμα Μεναλίνια, Δουο Ιβο Πριβάτιοτ, Ιβο Σουσμπένιο Τζίβοτ. Τα κα. Σα κλενίκη, αρσόμενο σίγα, που περίοδο με ιζολάτσια, ύπτε. Βάε σε τη τσίτρι τσάσα, Δουο. Δράβο, Δίτσκι, το γονίδο είναι αυτό. Στο καραντίνο. Τι μόρα τα πόφτω τη Σουσένη Καμαρία, Ισβήνη. Βήκα μου σε μάθα και θα ραζβίναμε στο καραντίνο. Είτε εξκλουζίβνο από το Βαρδενσίκο ή δεν σε ραζβεντουβάτ, Μάρια ή Μπόιαν. Το κουτρέβα, το κουτρέβα σε информация. Πα πώς σε βίε демонтираете колко сакате. Първо, дечки, как сте? Дали сте добро? Добре. Вие как сте? Арно, убо. Второ, што си правевте да нове по дома? Си свиревте, си пеевте? Свиревме, пеевме и снимавме тоа што свиревме и пеевме. Е, сега тоа што свиревте и пеевте, меѓутоа јас разбрав нешто дека сте имале и како концерт. Да. Концерт. Да. Во време на корона и свиревме во музеј на современа уметност. Кога беше тоа? Пред една недела, така нешто. Да, минатиот четвртак. Многу добро изгледаше. Да. Но свиревте без публика секако така. Да. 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 Добро. Само екипа да шмекне. Марија, зошто Марија послаба ја слуша? Марија, ќе мораш да мако понапред ти, да. Добра, е, тука може. Така, да, да. Значи, мора да се слуша жената погласно. Не дозволува машкото да биде погласно од тебе. Или ти понапред. Сиди ти. Е, така има добар баланс. Знаете дека ве предизвика Сара Мейс? Е, сега, ме зачуди тоа што ве предизвика, обично не ли се поделени, кога музичар предизвика музичар, нешто бара музичко да направи. Кога комичариве, актерите се предизвикуваат меѓу себе, тогаш може да е скетч, виц. Таа од вас побара да кажете 10 вица. Зошто? Не има скриени таленти во едно. Зашто сакај чолтак да јаде, зашто? Ке види во. Предпоставувам дека кога работите, соработувате заедно, дека сте повицовите? Или пак обратно, не сте? Да, не, да, да. Не знам некој зошто. Јас со Сара имам работено на неколку музички проекти, али кога не работиме, кога сме седеле вака во друштво, јас, Сара, Марија и Димитар, тоа било смејање до зоѓење со сати. Стомачни правиме обично во тие ситуации. Да, ма мислам дека тука предводи Димитар, предпоставувам, така? Ау, тоа е обшти хаос, не се знае. Обшти, он не е фокус, морам да признам. Сварно? Ај, ќе видиме. Вака ќе направиме. Да. Сега ние ќе надградиме идејата од Сара, односно предизвикот. 10 вица, значи 5 Марија, 5 Бојан, може така? Но, и тоа не е се, ќе вклучиме гледач или гледачка на линија, која што ќе оцени кој е победник. Односно, кој виц, чиј виц бил најдобар. Е, сега, победникот од вас двајцата ќе му даде предизвик на другиот пред да се разведете. Ле. Ние се договоривме, односно, Марија ми ја препушти тука улогата за вицовите. Значи, јас сум многу лоша во кажување вице. Она реши. Да, најлоша ќе на ова ќе моцена. Да пее. Јас ти предлагам, земи барем некој виц. За да има шанси да победиш, ако женска гледачка, ти ќе победиш и ти да му дадеш предизвик. Што сакаш? Да ти изчисти дома, да ти испегла, да ти испере. Било што што ти е потребно да направи. Поне го ажу. Да видиме само дали имаме веќе вклучено гледач или гледачка на линија. Информирајте ме. Ако не, ние одиме со вицовите, па нека слуша гледачот, па после ќе земеме податоци. Само било каква информација, ако може, колеги од НАСА Центар, да дознам да добијам. Имаме? Добро. Имаме? Вака ми викаат не, да. Значи, или да, или не. Многу е просто. Или имаме, или немаме, јас ќе пробам. Добар ден, поверете во програма сте. Добар ден, поздрав. Секој ден. Кого имаме на линија? Гордана. Гордана, мило ми. Значи, Гордана, сфативте што треба да правиме, така? Да, да. Ке се помачат сега малку Марија и Бојан, вие ќе одберете предизвик. Вашата задача е толку. Океј? Да, во ред. Бидете вие на линија и слушајте ги 10 вица од
дуото IQ. Ајде, пукајте, одиме. Ајде да почнеме со првиот. Влегува човек во аптека и вика: "Добар ден, добар ден." Земјоделска аптека, знае. Вика: "Дали имате лепак за глувци?" Оди ми кажа: "Зошто? Да не ми се дупна глушецот." Добро. Само требаше да одговори продавачот: "Секој ден, добар ден, секој ден." Добро, одиме сега со Марија или остануваме на Бојан? И да знаете, кога влезе човеков во аптека, мораше со маска да влезе. Секако, секако, да. И сам да биде внатре, бидеќи е мала аптеката, така? А другите надвор да чекаат. Да, а кутриот глушец дупи. Иде, аптека, ама само иде. Одиме понатре. Значи, овој прв ќе го крстиме глушец. Ајде, Марија. Ти одале два балони во пустина. Едниот балон му рекол на другиот: "Пази кактус." И другиот му рекол: "Касно палиш." Да, да, имаше вакво нешто и со компир и со пире, нешто така беше, нели? Да. Со кешап нешто имаше. Океј, понатаму? Стигна, ова беа двајца? Одиме вака. Уше 10, уше 8. Седат двајца по-возрастни мажи на возраст за грозена категорија, над 65 години, се на клупа, на два места расстојање. И едниот вади леп и почне да ги храни. И му вика едниот дедо на другиот дедо: "А ти дали понесе леп?" Му вика: "Не, ја ги гулабите ги јадам без леп." Добро. Не, ова помалку ќе се смееме. Да. Не, ја нема мунди да ни се јават сега и кој ќе се расправа. Јас само ќе ги замолам колегите од НАСА центар, ако може на Гордана линијата да ја стиша, затоа што ми се плетка тука и не да слушувам. А после ќе ја вклучиме Гордана. Да, нека си биде Гордана на линија. Одиме со вид број 4. Презумија, она сака да го да се замени вид со песна, после ја да испукам уште 3. Вица, а она после со песна. Може така да направиме? Цела песна? Па и пола може. Нема да имаме толку време. Добра е, ќе кажам јас. Ајде. Мајка ми ми рече: "Ако се истетовирам, ќе ми избрка од дома." И татко ми се истетовира. И си живе среќен негде истетовиран. Супер. Може? Да, да. Чекаме, да пукаме сега. Океј. Ах, Сара, Сара, шо ви направи, а? Припазам на зборовите, така? А темата може да ја вакам. Мислиш да ти правам бип, бип, бип? Негде треба нешто? Не, ти бип на зборовите. Е, вака. Скрати ги. Или ме Марија нека прави бип, бип. Колешките си зборале меѓу себе на состанок вака, на работа. Вика: "Тебе, Перса, кажи ми кога ти е поубаво, кога влага или кога излага?" "Е, шо знам кога влага." "Добро. Тебе, Тања, кога ти е поубаво, кога влага или кога излага?" "Па не знам, мене кога излага." И поминува тука чистачка: "Шо ја вика муабетот?" "Ништо, ми си правиме нешто анкета муабет." "Што ја вика муабетот?" "Па ја теба те прашаме." "Цвета," таа си кала, "Цвета Трендафило. Кога ти е поубаво, кога влага или кога излага?" "Кога се колеба." Точен одговор за Цвета. Одиме понатаму или толку ни беше? Има, има уште. Ајде, ајде, ако сакате уште. Гордана, вие памтите, забележувајте си таму. Кој ви е фаворит до сега? Океј? Сега идеме уште некој. А, да. И е директоров и нови вработени има 3. Вика: "Ти, како се викаш?" "Марија." "А, браво. Од кај си?" "Од Охрид." "А, Охриѓанка." "Браво." "Следната, ти како се викаш?" "Маја." "А, Маја." "Од кај си ти?" "Од Струга." "А, Стружанка." "Третава, ти како се викаш?" "Ана." "А, браво. Од кај си?" "Од Македонски Брод." "А." А сум била еднаш во Македонски Брод, да. Да. Не морам да коментирам ништо, така? Да.
Ке се молчиме. Ајде уште еден вид одиме. Па Гордана да погаѓа, па после да играме предизвици. Уште еден идеме. Оке, пак ќе ги бираме зборовите. Како цвета, така. Како цвета, да, да, да. Како цвета. Се враќа цвета. Пак и цвета? Вика мажу. Од кај се враќа цвета? Ето се рацвет. Мажу вика, бев на гинеколог, вика, 3 недели не смееме да имаме односи. Така рече, добро вика, а забаро чо рече? А кажи ми, зошто сте во вашето друштво сте крстиле цвета цвета? Како? Зошто ви е баш цвета крстена? Не знам, тоа е така општо прифатено вицовите кај нас кои се во пишана форма во весници, стално се трпи и трпана. Не знам кој така избрал. Цвета. Одлично. Ајде да видиме Гордана што ќе каже. Гордана, кој виц победи, односно кој од нив двајца е победник, па да знаеме да го предизвика другиот. Со тетовирањето. Со тетовирањето е победник. Значи Марија. Бидете тука дечки. Марија, ти размисли што да предизвики му дадеш на Бојан. Јас само еден подарок да ја дадам на Гордана затоа што не брани нас жените. Така треба. Вие што си мислите мажите дека имате шанси да победите во оваа емисија? Нема, нема. Ајде Гордана, кој број? Може ли се благодарам на Гордана? Ме слушате? Сега ќе им кажам да ве пуштат само да нека одберат на број 4, Гордана. Кажете, Гордана. Број 4. Број 4 за Гордана и носи постур појас за грб и автоматска турпија за ногти. Ајде сега, ако може да ја вклучите дечки, пак Марија сака да ја каже нешто на Гордана. Да, да се заблагодарам што ми е лака голем од тук сега да учам поише вицови, да кажам поише вицови. Малку и доцни на Гордана, ама ќе слушне. Гордана стигна до кај вас? Ба, не, не, не. Добро. Како и дај ви се заблагодари многу, Марија. За жал, врската е таква што тешко од вас до овде, па до гледачка, до дека стигне, тешка е таа директна комуникација. Добре, ако искотки ме слушна, значи фала и што да мотивирате да кажем кој ще сте. Еве, поздрав имаме од Гордана. Е, сега одиме со главното, а тоа е што предизвики му дадеш на Бојан? Е, уште не размисли, кој ще се заблагодарувате Гордана. Што имаме? Теписи, тепање, дезинфекција, дезинсекција, казанче ти тече, садови неизмиени, алишча неиспеглани, не знам. Ена, може на масажа да ми да од 15 секунди, тука пред вас. Да видите, гледаме ние. Добро. Ајде. Ајде да видиме дали за таа професија. Не мораш и 15 секунди. Ти може да му даеш предизвик до крајот на емисијата, ако сакаш. 300 денари. Мислам дека е 600 денари цел час. Така? Колку ти трае емисија? Аха, ти мислиш... Не, имаме уште 15 минути. Да. Не, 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 ова сето тоа е без пари, затоа што Марија те предизвика, бидејќи ти изгуби, затоа што Марија кажа подобар вид со тебе. Така, ќе проложи масажа после месија. Сори, ама таа рече 15 секунди и затоа... Супер, мастина, може да го препорачам. Да, сега ќе има шанси, брака сега ќе направиме. Сакавме да направиме квиз, но обично ми одговара кога промашуваат гостите, за да може повеќе да пеат. Така? Е, сега решиме да не мора промашуваме, туку јас ќе ви го поставам прашањето. А кој прв од вас ќе знае, ќе погоди, тој не влече предизвик. Тој што ќе изгуби, тој си влече предизвик. Што значи на секој прашање ќе има еден што ќе изгуби. А темата е... Бидејќи направивте една преработка на детска песна, која што беше мега популярна, за Боби. Сега ви даваме тема детски песни.
Може. Хајде ви. Што значи? Кој прв одговори не влече предизвик? Хајде. Добро. Океј. Кој изгуби си влече предизвик? Океј, готово. Готово. Хајде. И што е се ова? Што? А, треба да го продолжите текстот. Ама истовремено ќе ми зборуваат. Е, па како? Ти се мака на прв. Крај рака. Да, кој крај на рака прв? Да. Значи, продолжи го текстот. Ринги, ринги, ринги шпил, ти си братко многу мил. А ова е продолжината? Епа, сега презив за тебе. Па, значи, раздвој ги, човек, малку, од кај аз да знам. Ајде, одиме, значи ова бе, нема врска, ова намерно го направивме, ова беше само пример. Како не треба? Си го кажав, бе. Леле, кај да се скрием. Со шу... Ајде, 10 склекови од нас имаш. Да, ајде, си влечам предизвик, стварно. Ова се обичните предизвици? Не со пење, ќе ги избркам сите. Ајде да видиме што е ова. Кажи цела реченица без да ја затвориш устата. Ете така. Одиме понатаму. Ех, тој тоше, ех, тој тоше. Кој е прв? Ајде. Ќоше. Нешто со ќоше беше. Ех, тој тоше, ех, тој тоше. Цел ден во ќоше. И се кој да влече предизвик? И двајцата! Видите се што предизвикот, многу интересен. Бидејќи двајцата пеете, бидејќи двајцата свирите гитари. Ние сакаме до крај да искомпликуваме. Ако некому не му е јасно, да, не е битно. Еден од вас ке свири една песна на гитара, а друг ке пее друга песна, истовремено. Уу, јако. Ау, може. Може? Кој ке свири гитара, кој ке пее? Он ке свири на гитара, ке пее. Ти ќе пееш, ти ќе свириш на гитара. Има врска песнива од која Савче шо влечам? Ова се нивни песни што ги пееле на концертот? Ајде, од песните што ги пеевте на концертот. Ти, одам за тебе. Ти, Марија, ќе пееш Smoke on the Water. Он ќе свири тоа? Ти, Бојан, ќе свириш Smoke on the Water. А ти, Марија, ќе пееш... Еве пак! Ја која треба да свирам? Smoke on the water. Исто времено. Затни уши да не те буни. Дали мислиш то, што ми сакам ја? Го искомпликувавме, а? Тешко, а? Да не имаш појма колку е кулаш. За еден поглед една ситуација. Може претерувам, но се видал. Не наближа ми се. Воопшто не звучи лошо. Ке видиш вечер, ке ви го пратам клипчето, бидејќи одат и на YouTube одат емисиите, ги закачуваме. Ја пратам дека за секоја спорта на снимкава. Ке видиш дека воопшто не звучиш ова лошо. Може да го повториме, да. Одиме понатаму. Ајде да видиме. На кого реката му била најголем царски трон, а од него се плашел и нилскиот конј? Која песна? Како? На кого реката му била најголем царски трон, а од него се плашел нилскиот конј? Која песна? Повеса се постари песна, не сум ни била родена. Ја бев, ама джаба, да не ја најеш што ја пееше Симон Трпчевски. Јас знам како се вика песна, да која пееше, се стварно не знам. Не верам дека е Симон, не. Ја не знам како. Ах, тој крокодил, страшен крокодил, радосен би бил да е цар на Нил. Ајде, Smoke on the Water. Ајде видиме, шо ќе свири Бојан? Бојан ќе свири од Металика, Nothing Else Matters.
А ти, госпожа, ке пееш, не заборавай. Ау! Каква комбинация! Чекай, само за тебе не съм от Тархенов. Я знам. Може да ти... Почти ли? Само за тебе я спец, само за тебе. И кога глотана, топли сол. Сега още една ще се обидим. Само за тебе я сте, само за тебе се смеем. И кога готнат топли солци. Сега ти сбубани! Добре, добре, и да ти я доварим. Не, ова абсолютно връзка никаква нямаш. Ай, предходно, а по-лесно ми беше. А, ако нас ни е интересно, то па што има врска, па веќе е видено и чуено, така што супер ни е. Ајде видиме ова. Чекај, чекај, Тони, како продолжува понатаму? Чекај, нека звони. Така е! Ајде, Марија, сега тебе те видам. Еве ти таман, можно сама да си отпееш, без да ти свири. Бидејќи само ти сега... Добре, а замисли ти дадам она и да си свири на гитара една песна, а овие за јадење, од тие предизвици да дам. Замисли сега, ваков предизвик, да свири една песна на гитара, да пее самата друга, а? И на клавир со едната рака. Не, значи ова ни беше за спојот кој двајцата, а ова ни се тие предизвиците музички. Испе еден рефрен од македонски Evergreen-и. Ова е поедноставно. Пара и сам са. Може да ти помогне да ти да подсвири малку Бојан? Може една да опрам, ја во чест на Драган Вучик. Одлично, браво Марија. Многува песна, свират се зајди-зајди и ќе ми отсвири Бојан, може? Да, може. Ние на почеток да ја спомнавме свирите зајди-зајди. Овица Христовска, со неја победи на Макфест. Имавме. Одлична идеја, браво Марија, може Бојан да свири. Супер. Така да ја. Супер. Може? Свиря те ја зади, зади ти о полека. Мене ми е та песна, гледам судена. Чашата е преполна, ме задушува. Ime napušta Čaša da je prepolna Me zadošuva Duša umorna Ime napušta Sujete ja zajdi Zajdi tivo Poleka Браво, дечки. Браво. Супер. Да не заборавиме за крај. Кого... Таков е денов сеја. Нормално дека мора да го спомнеме. Драга, нормално дека забавата нема да оди во полнек, како што обично правиме. Тажен ден во секој случај. За целата македонска публика. За крај предизвик. Кого вие ќе предизвикате? Ние ќе го предизвикаме Пајат, односно Дритон Весели. Да испе една песна од IQ, една детска песна и една песна од Майкл Джекс. Во ликот на Тајат. Аха! Улор! Значи, ваша песна, детска песна и Майкл Джексон. Да. Добре. Интересно. Нека се прата ми деси строфа рефен, ама да биде во ликот на Тајат обавези. Одлично, супер. Дечки, многу, многу ви благодарам. Повторно ќе се чуеме, повторно ќе се видиме, особено некој по-весел ден.
Многу ме жал Бојан што изгуби, ама лесно помина со масажата. Не, уште не ме жал. Да ти кажам, мене да ми беше, кузнеш што предизвики ти дадев. Сепак е фер Марија кон тебе. 15 секунди масажа стварно добро помина. Па ја ти го искористи предизвикот за мене. Да. Тоа е моја корист. Трейлер е тоа, само скратена верзија. После тоа 45 минути масажа следва. Ќе прашаме Цвета после, ќе ни раскаже како завршило тоа. Да. Дали ќе раскрата? Дали се колебала или не? Дечки, многу ви благодарам на вашето вклучување на публиката и благодарам исто така и што не следи и што активно учествува во емисијата. Се гледаме повторно утре, нешто по 16 часот. Фала многу. Поздрав. Чао, чао.